Граѓаните за најкорумпирани ги сметаат судиите и царениците, но во реалноста рушвет најмногу бараат лекарите и локалните функционери. Ова го покажало истражувањето на Македонскиот центар за меѓународна соработка, направено во рамки на програмата на УСЕЙД за борба против корупцијата. Денеска беше објавен извештајот и според него корупцијата е рангирана како петти најголем проблем во државата, после невработеноста, сиромаштијата, ниските приходи и високите цени. Врз основа на перцепција, царениците и судиите се први професии кои што се перцепирани како најкорумпирани, меѓутоа не се тоа и кога станува збор за директна вклученост во корупција. Тоа се пред се лекарите, потоа службениците, општинските службеници и така натаму. Оваа година до Антикорупцијската комисија стасале 200 представки од граѓаните за судир на интереси, а антикорупционерите повале постапка за испитување на имотната состојба на 50 функционери. Според првиот антикорупционер, во борбата против корупцијата, значајна улога ќе има регистрот на функционери, кој веќе е во фаза на изготвување. Ке ни овозможи да имаме, значи, интерконекција со бази на податоци на релевантни институции, да знаеме од кога до кога некој е лице носител на јавна функција, па според тоа има и обврска да поднесе анкетен лист, изјава за интереси, како и промена на имотна состојба. Самиот систем преку таа интерконекција на софтверите ќе ни покажува дека некој лице тоа го нема направено и ние веднаш по автоматизам ќе се поведеме по стапките кои што ги имаме. Според извештајот, Македонија има добра правна рамка за борба против корупцијата. Но клучен предизвик и натаму останува спроведувањето на антикорупцијските политики во пракса.